Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Само прашај. Овој пат тема е Бучават. Ова е секојдневие на многумина, особено оние што живеат во урбани средини. Бучавата се дели на два дела. Бучава емитирана во животната средина и бучава во работна средина. Првата ја регулира секторот за животна средина и изминативе децени се смета за еден од поголемите проблеми. Заедно со управувањето на воздухот и водите, бучавата е исто толку важна област. Од Државниот инспекторат за животна средина објаснуваат дека бучавата представува физичко загадување на животната средина. Да направиме дистинкција, разлика што значи нарушување на јавен ред и мир, каде што униформирани лица од полицијата, од полициските станици од општа надлежност на територијата на цела Република Македонија дејствуваат. Тоа е значи во случај на, да речем, зголемена бучава во приватни куќи, во колективни стамбени, кога се прават, да речем, одредени весоби, журки, па со несакани последици на крај со одредени тепачки, значи каде што е зголемено нивото на бучава, настапува полицијата. Објекти што се соа интегрирана еколошка дозвола, односно елаборати за животна средина издадени од Министерството за животна средина и просторно планирање, ги инспектира Државниот инспекторат за животна средина. Најчести проблеми, можам да кажам, се во колективните стамбени згради, значи бучава од, да речеме, неисправна лифтовска постројка, од хидрофорската мрежа, па бучава од некои мали погони во околината. Тука настапува, да речеме, Обштинскиот инспектор за животна средина, заедно со овластените инспектори за домување, посебно во колективните стамбени згради. Државниот пазарен инспекторат е многу битно за уреди што се пуштаат во малопродажба во промет, дали ги имаат согласно тие технички спецификации, сертификации, тоа дозволено ниво на бучава. Државните здравствени и санитарни инспектори настапуваат, имаат надлежност во здравствените субјекти, значи да се одржува на ниво на бучава во дозволени граници. Според истражувања, кога ќе излеземе од нашиот дом, оно што прво го чувствуваме е квалитетот на воздухот. Понатаму, нашите сетила реагираат на бучавата околу нас и на крај, рецепторите ја регистрираат хигиената на парковите улиците низ кои се движиме. Затоа, на бучавата во светски рамки се посветува исклучително големо значење. Најголемата бучава, односно она што човекот, да речеме, го чувствува, е бучавата и најфреквентни предмети преставки од граѓаните, бучава создадена од така наречени автомеханичарски работилници, браварски работилници и пред се од угостителските објекти. Значи тоа се во главном кафетерии, ноќни клубови, дискотеки. Според статистиката, општина Центар е една од општините со најмногу представки од граѓаните. Во една петочна вечер, наместо да уживаме во ноќната забава, бевме во инспекцијска обиколка за проверка на бучава заедно со надлежните локални инспектори. Еве како изгледаше тоа. Инспекторке, што правиме вечерва? Вечерва имаме акција за мерење на бучава од локалите на општина Центар, на ниво на општина Центар. Ајде само накусо пред да почнеме акцијата, колку луѓе сте, како тоа изгледа, со што се мери? Вечерва сме тројца инспектори. Ова е представник од акредитирана лабораторија. Така, значи овој инструмент со кој што се мери бучава во работна средина. Сега моментално значи треба да се мери бучава во страна на кафеите. Така, значи со него се мери гранични вредности, значи имаме горна гранична вредност, долна гранична вредност, средна вредност, пикови за време на мерењето. Дозволена гранична вредност после 23 часот е 45 децибели. Значи, не треба да биде на се што е над, се што е над е прекршок. Се проверуваат сите локали што се наоѓаат на територија на општина Центар, претежно локали каде што имаме пријави од граѓани за гласна музика и за вознемирување во доцните вечерни часови. Да одиме. Да одиме.
значи од прилика ни треба сигурно 6 до 8 часа и значи наредна ден или во рок од 2 дена ќе ги имаш ти резултатите во кои што во нашите извештаи се пишува дека надминува, се дава мислење, се дава заклучок, со кое што кажува дека со тој заклучок усварени се надминуваат. Дали надминуваат или не надминуваат? Дали надгранична вредност или подгранична вредност? Не можеш одма да дознаеш значи дали нешто надминува. Мора да се обработат тие резултати. Најчесто мерењето се работи, се врши. Најчесто од 5 до 10 минути, сепак зависи, најшто се гледа да се фатат 2 или 3 песни или 2 или 3 музики, затоа што некоја е погласа, некоја е послаба, па имаш и паузи или интервал од една до друга музика, имаш пауза од 5 секунди, 10 секунди, бидејќи они тоа го фаќа. Е сега на пример ако имаш возило или ако имаш некој обект кој што поминува, тоа се анулира. Значи пак мора да се обработат и тогаш се тргаат тие звуци на пример од коли, од луѓе кои што поминуваат. Постапка инспекциска се темели на доказот, односно извештајот од зверење од дело на кој. Сакам да кажам, тој е пресуден доказ за понатаму проведување на постапката. Така. Доколку надминува, тогаш се подготвува повторно записник со констатација колку се измерените вредности и се издава за наплата на глоба, согласно закона за заштита од вучање. Така. Да кажем, вучање од се извеште од умерењето. Можете ви да добро вечер од инспекција од Обштина Центар за животна средина. Браво, јас сум Рабица, не се знаеме. Моментално сме на вонреден надзор, моментално мериме бучава од вашиот локал, па ќе треба да направам записник, ќе ми треба тековна состојба. Нешто за белешка имате да додадете? Немате? Кога ќе ги добиеме резултатите, во зависност од добиените резултати, ќе видиме како ќе тече постапката. Сега идеме на друго место, бевме догоре, до следни, до кафичот што е таму. Нема гласна музика, нема надминување. От... Така да сега ќе се уплатиме кон... Окей, одиме. Да ќе напри записник и чекаме резултатите на мерењето. Во зависност од добиените резултати ќе тече натаму постапката. Добро вечер. Од инспекција од Обштина Центар за животна средина, одговорно лице имате? Казните пропишани со закон се движат од 50 евра до 100.000 евра. Обштина Центар е територија на која се издадени најмногу прекршочни санкции за идентични законски надминувања. Но проблемот е што случаите завршуваат на суд, а таму се губат и по неколку месеци за нивна разврска. Објектот за тоа време и понатаму работи, и тоа најчесто без промени околу почитувањето на законските стандарди. По правило, повтората издадена санкција треба да следи затворање на објектот и до 90 дена. Сепак, од Државниот инспекторат за животна средина вела дека не е мал бројот и на представки за верските објекти. Не сме добиле представки за бучава имитирана од објекти што се во надлежност на Државниот инспекторат. Во главном се тоа од угостителски објекти, во главном се тоа, како што реков, од верски објекти. Значи, кај верските објекти тука тоа е како бучава имитирана од соседството. Тука апелираме со обштините, со Комисијата за верски заедници и со полициските станици од обшта надлежност, заедно со
да речам, ајде со лидерите на верските заедници, како заеднички кај народот, значи кога ги вршат тие, да речам, верски обичаи, како треба нели да се однесува и во однос на менаџирањето со управувањето со отпад и посебно во делот на работењето на тие верски објекти во однос на таа емитирана бучава. Така да сме примале доста представки, имаме добра комуникација со општините, она што не е наша надлежност, по службена должност го препраќаме, се санкционира. Согласно законот за прекршоци, најхармонизирани се санкциите во областа на животната средина, па тука и во законот за бучава емитирана во животната средина, се делат на мали, микро, средни, големи трговци за правните субјекти и секако има санкции за физичките лица и на вистина се доста високи, така да е препорака сите да се придржуваат кон мерките и кон одредбите од законските и подзаконските акти. Но она на што реагираат граѓаните и бучавата од сообраќајот, велат дека особено немир им прават звуците од брзо возење по улиците. Седумдесет и четиригодишниот Христе Тодоровски го сака Скопски аеродром, но на омилената клупа каде што седи секој ден, му се губи мирот секогаш кога ќе помине голем мотор чиј собственик преку силно давање газ, како да сака да им се пофали на случајните минувачи колку голем мотор успеал да купи. Многу. Па многу што е. Покато овие мотор живе. Тоа е ужас. Што изгледа малу бестиглисти по градот. Свесен е дека на возрасен човек и годините не му трапат бучава, а му објаснува дека овој звук му создава дополнителен стрес. Прво стресно ми делува. Кој ќе дадат оние моторжиине со тешките мотори? Газ до даска и мислам дека одлета дете од сирот. Повеќе тоа ме уплаши како да видам чек, како уплав да имам тие работи. Да не се случи некоја трагедија или катастрофа. Закони знаеот има, но вели, очигледно е дека никој не ги почитува. На клупата до него седи уште еден аеродромец. Речи си истите чувства ги сподели откако го прашавме дали му пречи бучавата. На мен како недобар човек све ми бучи, што да направам? Све ми смета, ама тоа е тоа. За противко место се знае, барам, ама хајде да го најдам. И како во хор, сите случајни минувачи што се најдоа покрај нашата камера со истиот став околу бучавата предизвикана од сообраќајот. Не знам од кај да почнам, еве тука кај булеварот сме, тука живеам секојдневно, шетам. Е, слушате, мотори, еве, прво тоа ми падна памет само што пројде. Е, тука живеам одма пред бисер, пред пазарчето, од пазарџиите са бајле навечер, децава кој корзо имаат некоја шема тука. Темпераментни се, река се живи здрави, ама урлаат. Ако не можеш да го смениш, тогаш придружи му се. Таков е рецептот на уште еден сожител на двајцата аеродромци, кој посака да одговори пред нашата камера откако ги слушна соседите како се жалат. Гласна музика пуштам до крај. Ја пуштам музика, тоа ме одржава мене, музиката сега. Ги прашувам сите соседи, вика, не слушаме, знаеш, знаат дека пеам фигуророц и ми дозволуваат изгледа. Но на некој им е тешко да го спроведат овој рецепт. Оти бучавата сериозно им влијае на здравието. Значи, не нервоза, него вака зујење директно во главата. Не, како овој дел после не знам како тежина, не знам како го осекам. Чудно, ми смета. Долготрајната изложеност на бучавост над дозволеното ниво може да предизвика сериозни и долгорочни последици по здравјето на човекот. Според Светската здравствена организација, постојат повеќе извори, но само неколку се сериозни, а тоа се сообраќајот и индустријата. Кај нас, според Законот за заштита од бучава во животната средина, граничните вредности за дозволена звучност во стамбен простор изнесуваат 35 децибели. Гранична вредност за нивото на бучава што се создава при одржување јавни приредби, јавни собири или други јавни настани не треба да надминуваат 85 децибели, а максималното ниво на бучава не треба да надминува 110 децибели, без оглед на времетрајањето на настанот. Исто така, граничните вредности за звучност се дефинирани според степенот на подрачјето во кое се мери бучавата.
Например, подрачје од втор степен е дозволено од 45 до 55 децибели, во зависност од периодот во денот. За подрачје од трет степен, од 55 до 60 децибели, во зависност од периодот во денот. Како земја кандидат за членство во Европската Унија, Македонија го има хармонизирано законодавството, но на полето Бучава има да се работи уште. Согласно рамковната директива, која е, ми се чини 100% транспондирана во националното македонското законодавство, меѓутоа во периодот што следи треба многу подзаконски акти да се доработат, пред се стратешки карти со акцијски планови за главниот град за Скопје, за Битола, за Тетови, за Куманово. Што ке... значи изработката на овие карти? Изработката на овие карти точно да се лоцираат изворите на Бучева и ќе бидат од големо значење за планерите, значи за просторното планирање на комунална Бучева заедно со сообраќајот, како да се канализира и нормално при изградбата на зградите, бидејќи мора да се внимава не е само да се изградат одредени градби, паркови, значи автоматски тоа значи дека доколку имате и услужни објекти, значи ќе имате зголемено ниво на Бучава од возила што ќе доаѓаат на гости, од возила од самите собственици, од посетители, таа комунална Бучава, значи за блиски дни, како ќе се изградат објектите, ќе биде значително влијателна на сетилата на човекот. Во однос на законската регулатива, значи комплетно го следиме европското законодавство. Ние скринингот го имавме на почетокот на јули во Брисел, јас бев дел од тимот и беа и дел од колегите од Министерството. Меѓу другите презентации имавме презентација и на состојбата со директивите од областта на Бучавата, рамковната и останатите директиви. Мислам дека во однос на генералните директиви сме добри, меѓутоа во однос на законот и подзаконските акти во наредниот период ќе имаме и ИПА проекти, значи од инструментот за предпристапна помош, за да можеме нели да ги допрецизираме, да ги изработиме оние акти што недостасуваат. Меѓутоа паралелно ќе треба да имаме буџет за спроведување на мониторинг и за мапирање на главните извори на Бучава и секако зајакнување на административниот капацитет. Човечките ресурси, значи искусни лица што ќе ги работат овие акти, што ќе работат понатаму имплементацијата и спроведувањето, е мощна и необходна. За жал, можам да кажам еве и во неколку наврати за државниот автоматски мониторинг систем за квалитет на воздухот, нема заинтересираност за сервисирање за електроинженери и се плашам како ќе биде во блиска иднина во однос на зајакнување на капацитетот на нашето одделение, зајакнување на капацитетот на единиците на локална самоуправа, бидејќи ќе имаме многу, на пример ако сме имале сега 10 обврски, можеби ќе имаме 3 пати повеќе обврски, а веќе ни се намалува и човечкиот ресурс. Хроничната Бучава доведува и до стресни реакции. Крвниот притисок расте, се менува вредноста на липидите, мастите во крвта, што доведува и до коронарни болести, кои можат да бидат предуслов за појава на инфаркт. Експертите од Универзитетскиот центар во Берлин истражувале над 4000 пациенти, хоспитализирани со знаци на акутен инфаркт на срцето и откриле дека 50% од мажите и 30% од жените со оваа диагноза долго време били изложени на бучава. Вишокот децибели на кои секојдневно сме изложени не го оштетува само нашиот слух, туку неповолно действува на целиот организам, па присутно е чувство на нервоза и хроничен замор. Полицијата може да изрече казна од 200 до 500 евра ако во периодот од 15 до 18 часот и по 23 часот до 6 часот пеете, свирите на инструмент, слушате и гледате радио и телевизија. Може да изрече казна од 500 до 1000 евра на кафе, бар или ресторан, доколку пушта гласна музика во период од 15 до 18 часот и по 23 часот. Казна за предизвикување бучава е доколку на јавно место се вика, расправа или непристојно и дрско однесување и казната е во износ од 100 до 400 евра во денарска противредност. Оној кој во пијанство или во пијана состојба го нарушува јавниот ред и мир, ќе му се изрече глоба во износ од 100 до 400 евра во денарска противредност. Оној кој со малтретирање на друг во стан ги вознемирува соседите, со што ќе предизвика интервенција на полицијата, ќе му се изрече глоба во износ од 100 до 400 евра во денарска противредност.
Новите измени ќе бараат изголемување на административниот капацитет на централно, посебно на локално ниво, и за инспектори, и за лица што ќе ги издаваат управните акти, бидејќи сега во моментот во Одделението за Бучава во Министерството има само едно лице. На локално ниво, само половина од општините имаат инспектор кој работи на полето Бучава. Нема ниту еден простор за оптимизам, бидејќи интересот за нови инспектори е речиси нула. Ви благодарам што ја гледавте емисијата Само прашај.